Криминалци! Криминалци! Само тоа можам да го кажам. Бараме процедурално. Криминалци! Криминалци, нема што да внимавам ова што го правите. Господине Талат Џафери, ви побарав процедурално додека се обраќаше колегата Ферид Мухиќ. Го занемаривте тоа. На првото гласање повикавте да се гласа. Вие повикавте, не ја, не некој друг. Пратениците гласаа. Од 113 присутни, 74 гласаа за, 32 против. Согласно закон, ова гласање не е донесено законот затоа што се гласа со 80 пратеници. Немате право да повикате и на поединечно гласање, затоа што плус минус пет е повеќе и од таа причина барам првото гласање да констатирате дека не е успешно гласањето и ова законско решение, вака како што гласаа пратениците по ваш повик, не е донесено. Од тука натаму, сето тоа што го направивте е кршење на деловник, кршење на устав и се она што го правите е продолжување на начинот на кој што дојдовте на власт да ги продолжите овие работи. Вие се дрзнавте дури и да констатирате дека второво гласање е завршено и законот е усвоен. Срамота е ова што го правите. Срамота е покрај сите притисоци кои што ги правевте изминативе денови, покрај се она што се случуваше во собранието, не успеавте да обезбедите 80 гласа на закон кој што сами го донесовте, на закон кај што не почитувавте ниту експерти, ниту други мислења, затоа пратениците не ви гласаа во првото гласање. Ги донесовте во ситуација да мораат повторно да гласаат и тие кои што не сакаа да гласаат и кои што се кршеа со себе. Срамота ова што го правите. Срамота!